Излезе од печат првиот број на Пензионер Штип. На 23 страници поместени се актуелни теми од животот на штипјани во нивното трето доба, информира главниот одговорен уредник, воедно и претседател на Општинскиот сојуз на пензионери за Штип и Карбинци, Ристе Нетков. Денес промотивно за прв пат Штипското здружение издаде едно гласило кое се вика Штипски пензионер, во кое се опфатени сите теми, односно активности на здружението во текот на годината која ја измина и тековните активности. Тука се опфатени сите правни регулативи во здружението, спортот, рекреацијата, забавата, патувањата, забавниот дел и секако наградните игри кои натаму во иднина ќе следуваат. Ова е за прв пат број кој што мислиме дека ќе ги поттикне сите пензионери активно да се вклучуваат во оваа акција на информирање за поширокото членство. Весник од ваков тип за прв пат се печати во македонскиот исток. Од друга страна, Штипскиот пензионерски сојуз е трет во Македонија кој има сопствено печатено гласило. Ќе излегува еднаш месечно.